Прилеп спремен за вода од Злетовица, адаптацијата на филтер станицата завршена. Се овозможи значително количество на вода од хидросистемот Злетовица да биде прифатена во оваа филтер станица и да се реши трајно проблемот со водоснабдувањето на градот Штип и на повеќе населени места во општина Штип. Со адаптацијата Штип обезбеди дополнителни 500 литри во секунда вода за пиење. За 500 години е решен проблемот со водоснабдувањето во Источна Македонија. Ова е голем ден за нас како јавно претпријатие, голем ден за граѓаните на Штип и голем ден за граѓаните на Источна Македонија. Освен со количините, општината ќе нема проблем ниту со квалитетот на водата. Сите испитувања покажаа, значи, одлични параметри, микробиолошка исправност, физичко-хемиски параметри, така да ЈП Истар е комплетно спремен со сите сегменти, пред се благодарение на одличната изведба на Пелагонија и Искра инженеринг, затоа што направија и монтира таква технологија која гарантира максимално безбедно излегување и квалитетно излегување на водата од филтер станицата, со тоа значи дека штипјани во чешмите за вода ќе имаат навистина квалитетна вода за пиење. Адаптацијата на филтер станицата е проект вреден 1.150.000 евра. Од нив околу половина милион се кредит од Џајка, 315.000 грант од словенечката влада, а приближно 300.000 евра обезбедија општина Штип и јавното претпријатие Исар. Во реализацијата на проектот, Секретаријатот за европски прашања учествуваше од самиот почеток, уште во обмислувањето на проектот и заедно со општина Штип учествувавме во целосната реализација на истиот. Словенечкиот придонос во оваа инвестиција беше нешто повеќе од 300.000 евра. Адаптацијата на филтер станицата започна во август 2012 година, а договорот го потпиша тогашниот директор Никола Мицевски. По Пробиштип, Штип е втората општина од регионот која ја заврши адаптацијата на филтер станицата и ја прилагоди за прифаќање на површински води од хидросистемот Злетовица.